Медицинските работници и здравствената администрација плата ќе земат, изјави денес премиерот Димитар Ковачевски, откако платите во овој сектор доцнат поради хакирање на компјутерскиот систем на Фондот за здравство. Ковачевски вети дека додека работите не се вратат во нормала, плата на вработените во здравство ќе се исплати од друга сметка. Свесен за тоа дека вработените немаат земено плата, дека имаат свои обврски по кредитни картички, дебитни картички и така натаму. Разговаравме да може да се направи исплата преку Централниот трезор, а потоа да се направи порамнување со трезорот кој што е во Фондот за здравство. Така да сега и Министерството за финансии е вклучено, се работи за комплексна операција. Според Ковачевски, проблемот во фондот е многу поголем отколку што на прв поглед изгледа, поради што дојде и до доцнење на платите. Тимовите на Министерството за здравство, на Фондот за здравство пред се, меѓутоа и на други институции, работат заедно со експерти и професионалци од Германија и од други партнерски држави со цел да се реши проблемот со хакерскиот напад во Фондот за здравство. Јас упатувам апел до сите вработени во здравствениот сектор, до сите корисници на услугите за Фонд за здравство, да имаат трпение, бидејќи на вистина вработените во Фондот за здравство деноноќно работат со цел овој проблем да биде решен во корист на сите корисници на услугите на Фондот за здравство. Од друга страна, од здравствениот синдикат се крајно незадоволни од доцнењето на платите и доколку наскоро не ги добијат, се заканија со прекин на работата и протест.